транзитната планета Уран во знакот Близнаци преку вашата 12-та астролошка куќа. Уран ќе патува преку вашата 12-та астролошка куќа и ќе донесе големи значајни промени во полето на вашата подсвест. 12-та астролошка куќа зборува нешто за нашата подсвест, за нешто што е тајно, за нешто што е скриено, за стравот, за кој што не сме свесни дека постои. 12-та куќа зборува нешто за нашиот спиритуален свет, за нашиот духовен свет. Е, сега, Уран ќе биде тука и да го разбуди во нас тој страв, од кој што не знаеме, не сме свесни дека постои. Значи, како ќе можеме тоа да го доживееме? Преку една врста на стрес. Уран ќе создаде една врста на стрес и страв, несоница, тежок сон. Што треба ние сега да направиме за да можеме да се соочиме со оваа енергија на Уран преку 12-та куќа? Да го прифатиме Уран, да ги прифатиме тие промени во нас, тие внатрешни промени, таа слобода што не очекува. Уран ја носи таа слобода. Уран сака да не инспирира, да се ослободиме од тој страв. Можеби ќе сакате да бидете повлечени, да бидете сами и да си работите на тие внатрешни стравови, на таа подсвесна енергија која што можеби ве блокирала до сега. Знаете дека Уран е тука да не ослободи. Зашто и кај мене ќе патува исто така Уран преку 12-та астролошка куќа. И затоа сакам да ве инспирирам, прифатете ги овие сите промени, прифатете ја таа енергија на Уран. Уран сака да не ослободи од тој страв за кој што не сме свесни дека постои во нас, за да можеме спиритуалниот свет и тој духовен свет што е во нас да го живееме на еден најдобар начин. Јас ви посакувам со овој транзит секое добро.